Андреј Жарновски е пример за лажна грижа за своите граѓани. Наместо да се грижи и реализира проекти, тој на најнедомаќински начин ги троши парите на центарци. Граѓаните не можат да си поверуваат на своите очи дека за две преуредени улички, вкупно долги 370 метри, нивниот градоначалник потрошил 1 милион и 200 илјади евра. Очигледно, Жарновски нешто крие или пак се работи за сомнителни бизнис сделки. Неодговорноста на Жарновски ги занемарува реалните проблеми на центарци. Додека граѓаните имаат сериозни проблеми, како недостиг на места во градинките, неасфалтирани улици во 21-виот век, проблеми со чистењето на снегот, недостиг на паркинг места за автомобилите и многу други работи, Жарновски им пружа уживање од 1 милион и 200 илјади евра на боемските улици, пропратено со тамбураши и забави од типот на Стив Аоки кои чинат стотини илјади евра, а никогаш на настапи. Лагите и слаткоречивите Facebook статуси на Жарновски веќе не проаѓаат кај граѓаните. Очигледно е дека Жарновски во ниту еден момент не работел во функција на граѓаните. Жарновски да беше одговорен градоначалник, наместо боемски улици, тој со истата сума пари ќе можеше да реши многу проблеми на граѓаните. Ќе изградеше најмалку шест градинки во кои ќе се сместеа околу 600 деца, кои во просек чинат околу 200 илјади евра една. Ќе изградеше ново модерно училиште, по теркот на училиштето Невена Ѓоргиева Дуња, во Кисела Вода, кое чини околу 70 милиони денари. Ќе ги гасифицираше сите училишта во општина Центар, ако земеме во предвид дека гасификацијата на една огромна болница како 8 септември чини околу 150 илјади евра. Ќе го решеше и проблемот со паркирањето во општина Центар и немаше да има недостиг на паркинг места за автомобилите. Ќе ги асфалтираше сите неасфалтирани споредни улици, кои им го отежнуваат движењето на граѓаните. Граѓаните на општина Центар на пролет ќе стават крај на ова незаинтересирано и боемско владеење на Андреј Жарновски. Тој не е заинтересиран да ги реши проблемите на граѓаните. Единствено е заинтересиран да си пружи себе уживање со отварање на боемски улици, тамбураши и скапи диџеи кои не настапуваат.